вечер. Благодарам што сте со нас. Јас сум Елизабета Дамјановска-Спасиновска. Следува уште едно издание на Вести Плюс. Во следните 20 минути со нас е поранишниот министер за транспорт и врски, а актуелен пратеник во Собранието, Благој Бочварски. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер и благодарам за поканата. Ке започнеме веднаш, бидејќи немаме многу време, имаме многу што да зборуваме. Она што е актуелно пред само неколку дена се гласаше во Собранието за интерпелацијата на собранискиот спикер Африм Гаши. Може ли да ни кажете со оглед на тоа што СДСМ ја поддржа интерпелацијата, меѓутоа еден од членовите на СДСМ, поранишниот вице-премиер за економски прашања Фатмир Битики, гласаше против. Создаде ли тоа некаква непријатност во самата партија и зошто се случи ова некорелација помеѓу вас? Најпрво благодарам за поканата. Една од темите која што ја отворивте како прво прашање беше интерпелацијата во Собранието за председателот на Собранието и ние го имавме својот став, го изградивме својот став на партиска координација, ги изнесовме сите своите ставови, впрочем ние сме и демократска партија, такви сме били и од секогаш и во минатото и денеска, а демократските процеси ќе напредуваат и во иднина и од тој аспект секогаш сме имале отворена дебата за најразлични прашања од стратешко позиционирање на партијата до дневни теми кои што се отвораат. Партијата сметам дека тоа го има за квалитет. Некогаш различни мислења, ги отвораме аргументите, партијата носи одлука и не сметам дека ова е било каков проблем кој што би ја нарушил атмосферата во партијата и еве ова опозиционно време кое денеска го започнуваме и ги градиме стратегиите како да продолжиме заеднички да работиме како стожерна социјалдемократска партија, опозициона партија која што ќе биде моторот на опозицијата и ќе ги отвора практично темите во јавноста, ќе секогаш ќе апелира на грешните политики на власта и секако ќе нуди решенија за проблемите во државата. Што е тоа што толку многу ви причеше кај Гаши, меѓутоа не ви причеше кај Дуи додека вие бевте на власт? Па, ние ги изнесовме ставовите низ неколку дискусии во Собранието пред некој ден, а тоа се пропустите кои што се случија во два наврати. Едниот беше на аеродромот Скопје, вториот беше на поминувањето на границата со Косово. Така што од тој аспект веќе ги кажавме нашите ставови и аргументи. Да, тоа е познато сметам, во јавноста, меѓутоа немаше ли скандали кога бевте вие на власт во коалиција со ДУИ? Значи, морам да кажам дека и секогаш кога имало одредени проблеми во коалицијата или од било кој функционер, еве имаше ситуација со МНАФ во тоа време кога бевме на власт, двајца директори беа разрешени. Јас тоа го кажав и на собраниската говорница, и генералниот директор, и вториот директор беа разрешени заради тоа што се случи пропусти, неко јас како министер во тоа време абсолютно со синдикатот преговарав и разговарав и сметам дека тоа е начинот на кој што треба да се работи. Спротивно на тоа денеска, ова кое што се случи влегување со пиштол, закани кон колега полицаец во аеродромската зграда во ВИП салонот или вработен во ТАФ, а практично токму заради барањето на вработениот од ТАФ и полицијата да се запазат процедурите на поминување на пасошка контрола е нешто за кое што апсолутно мораме како одговорна опозиција да алармираме и да кажеме дека тоа не е во ред кое што се случило и да секако политичка одговорност требаше да понесе, но еве владеачките партии решија дека тоа не треба да се случи, со мнозинство изгласа дека интерпелацијата не треба да помине. Раководните кадри во СДСМ се уште не се оформени, освен што СДСМ има нов председател, се уште има останат простор за смена на раководните кадри. Што очекувате дека ќе се промени по изборот на нови раководни кадри во партијата? Партијата во овој период веќе влегува во насока на промена на раководните кадри, пред се и на општинските организации, но и на централно раководство кое што ќе треба да биде избрано во текот на оваа есен, на конгрес, да се избере нов централен одбор, нови делегати, да се позиционира партијата како социјалдемократска силна опозициона партија. И тоа е процес кој што веќе е започнат во партијата и ние ќе го продолжиме да работиме заедно со практично целото членство преку општинските организации, да се спуштиме до
местните одбори и до последниот член на партијата кој што ќе го даде своето мислење за идното делување на партијата. На мене ми е драго што во еве изминатиот период веќе голем број на луѓе, членови наши на партијата, веќе приоѓаат и сакаат да разговараат. Некој од нив признаваат дека погрешиле на изборите заради тоа што... Каква е атмосферата во партијата после изборите? Па, видете, после тој шок кој што се случи на парламентарните и председателските избори, веќе помина време и партијата почна се консолидира. Веќе имаме избрано нов председател на непосредни внатрепартиски избори и, како што кажав, сме пред процес на избор на раководство, председатели на општински организации и тоа е стартот на една ново движење на партијата и сметам дека ќе биде успешен овој процес. Се подготвуваме некаде на есен да излеземе со една силна социјалдемократска платформа на која што веќе се работи и со тоа апсолутно сметам дека ќе се позиционираме таму каде што е местото на социјалдемократскиот сојуз како единствена социјалдемократска партија во државата во моментот. Виднаш по изборите, односно со доаѓањето на новата власт, во неколку наврати имавме можност да го слушнеме премиерот Христијан Мицковски, кој што ја обвинуваше поранешната власт, односно СДСМ, за недомакинско, односно ќе го искористам зборот кој што често премиерот го употребува, душманско трошење на народните пари, односно парите од буџетот. Е, сега деновиве пак од друга страна имаме ситуација во која што постојано слушаме за скандалите поврзани со поранешната министерка за култура, за како таа лично недомакински ги трошала парите на граѓаните. Стравувате ли дека со секој нареден ден може да излезе во јавност уште некој ваков скандал? Прво, во делот на транспарентноста и на трошењето на јавните финансиски средства на државата и на граѓаните, ние кога дојдовме на власт, транспарентност малте не и да немаше, не постоеше. Се доведовме во ситуација да денеска по предавањето на власта секој потрошен денар, буквално на секоја институција, на секој министерство, може да се провери и од вас медиумите, и од новинарите на веб страна, со еден клик да се отвори, да се види каде и колку се потрошени за капитални инвестиции, за расходи, за вработувања, за плати и така натаму. И од тој аспект ние сме достигнале едно ниво. Јас ќе ви кажам за Министерството за транспорт. Кога дојдовме во 2017 година, транспорт и врски имало 27% транспарентност. По предавањето во 24-та година, транспарентноста на Министерството е веќе 80%, или над 80%, што значи дека имаме апсолутен скок. И јас посакувам, искрено, да продолжи растот на транспарентноста, но тоа кое што го гледам во првите месеци од страна на владата е само критики, неосновани за тоа како се трошеле средствата, имајќи предвид дека се е јавно и транспарентно. Дополнително Државен завод за ревизија со своите извештаи на институциите ги дава своите насоки како институциите работеле, каде треба да се подобрат. И од тој аспект сметам дека е политички фолклор и на некој начин замајување на јавноста од проблемите кои што еве секојдневно ги гледаме. Ова со аеродромот, со границата со Косово, советувањата на актуалната власт дека ќе го врати или ќе го поништи договорот од Преспа, па сега кажува дека тоа е реалност и не може да се промени. И сите тие политики, кои што практично се потврдија дека не можат ниту да ги променат, ниту сакале да ги променат, сега ги носи на друга карта да постојано се зборува за сегашната опозиција. Но, како и да е, има институции на системот во државата. Доколку некој се огрешил пред закон, доколку некој направил било каква грешка при своето работење, има институции кои што тоа треба да го санкционира. Деновиве активно слушаме за предупредување за можна евентуална нестабилност на почетокот на есента. Овие предупредувања доаѓаат од повторно ќе го споменам премиерот Христијан Мицковски, меѓутоа имавме во неколку наврати пак можност да слушнеме дека СДСМ обвинува дека ова се само проекции на ДУИ и ВМРО-ДПМН. Зошто сте толку сигурни дека станува збор за една таква проекција, како што СДСМ знаеше да каже? Па, затоа што тоа е веќе видено сценарио, до 2016 година, додека беа на власт тогашните владеачки партии, на некој начин така и работеа, така функционира. Преку ден владеја ја во државата и ги менеджира институциите, навечер правеа гужви, тепачки на калето и така натаму, со што ги подигаа меѓу етничките тензии, што не е добро за една мултиетничка држава. Ние покажуваме апсолутно дека така не треба да се владее и од тој аспект
оваа изборна кампања која што заврши неодамна во 24-та година, исто така се повторија некои повици од плоштадите на собирите на исто така истите две политички партии кои што ги подгреваат меѓуетничките тензии. И ние сметаме дека тоа не е добар начин за креување на рейтингот на било која политичка партија во државата или на било кој поединец. И токму поради тоа ги нашите политики и нашите ставови ги изнесуваме во насока дека да, ова е веќе видено сценарио и препознатливо. Верувам за секој граѓанин, сметам дека доколку има такви најави, тие треба преку институциите на системот да се процесираат и да се веднаш одстранат опасностите од во државата од некаква дестабилизација. Ајде сега малку да премениме темата на времето кога бевте министер за транспорт и врски, тогаш се случи оној голем договор со Бехтел Јенка, кој што јас еве можам така да се изразам, се скандализираше и тоа многу, со оглед на тоа колку голема сума на пари од буџетот беа издвоени, предвидени, потрошени за овој проект. До сега, поправете ме ако грешам, нема некоја нешто конкретно што може сите ние како граѓани да го видиме. Од друга страна, со доаѓањето на новата власт овој проект не се стопираше, продолжи со реализација. Па може ли да ни кажете каква е еве од денешен аспект вашето мислење поврзано со проектот? Јас и денеска ќе го повторам тој став дека ова е нов начин на проектирање и градење кој што за прв пат се применува во Македонија, а го применуваат повеќе земји веќе и од регионот и од обкружувањето, тоа е моделот на проектирање и градба. Заедничко проектирање и градба на изведувачот кој што ги менаџира процесите на проектирање и градење. Државата овде да помине Државата овде треба да ја заврши експроприацијата, да му го исчисти теренот на изведувачот и да ги реши имотноправните прашања, со тоа изведувачот веднаш да влезе и да работи. Тоа се обврски на државата. Дали е претходната власт на СДСМ или денешната на ВМРО-ДПМН, тие обврски со експроприацијата секоја држава мора да ги расчисти заради тоа што ако вие започнувате да градите куќа собствена, собствен дом, треба да имате земиште кое што е пред тоа ваше купено, за да можете на тоа земиште да изградите куќа. Така да државата треба да го откупи земиштето од одредени приватни граѓани кои што го поседуваат, за да го исчисти теренот да може да се гради, да се градат тие проекти. Инаку во западниот дел на државата над Гостивар има сериозна активност на компанијата, но тоа не може се да се види од постојачкиот пат кој што поминува, но јас верувам дека официјалните лица денеска и директорот на патишта и министерот при увидите на терен и тие ќе се уверат, но и ќе прикажат на јавноста дека навистина има добар прогрес, а убеден сум дека во наредниот период овој модел ќе се покаже како побрз, поефикасен и подобар во однос на претходните со кои што сме работели и сме ги употребувале во минатото. Најмногу ви се замирува за огромната сума на пари, односно 1,3 милиарди евра. Можеш ли да помине поевтино државата? Па видите, државата никогаш не започнала 110 километри толков проект низ таков тежок планински предел да гради наеднаш во еден проект и во еден договор. И теренот во Западна Македонија го знаете каков е планински и стража превојот. И секако понатаму во продолжение од Струга кон Кјафасан, кај што исто така имаме планински предел, низ таков терен е поскап проектот да се изгради на секаде во светот, исто така и кај нас. За разлика од тоа, Приле Битола има автопатот пониска цена на чинење, тоа исто така го знаат и граѓаните и медиумите, бидејќи поминува низ релативно рамен терен, така што теренот ја определува и практично проекцијата на движење на цените после војната во Украина, порастот на цените на железото, на асфалтите, исто така го направија своето, но како и да е, како модел, ова кое што го имаме како проблеми во минатото, еве го гледавме и на градско дрена во Фариш, на Кичево Охрид, со овој проект, со овој процес се анулира, бидејќи направивме модел кој што поефикасно ќе работи на терен. Би ве прашала и за кадровските промени кои што се најавуваат во историските комисии и за Бугарија и за Грција. Како гледате на ова? Мислите ли дека станува збор за начин да се заштитат националните интереси или пак повторно политиката е во игра? Најпред морам да кажам дека секоја влада треба да се води од интересот да го гледа правецот на собствената држава, на собствените граѓани, да час поскоро ги однесе
таму каде што сме тргнати, а тоа е во европското семејство, да час поскоро стигнеме до еден подобар, поквалитетен живот и ни става призма, гледајќи ја политиката, треба да ги носи своите политики, идеи и да носи одлуки. Ако оваа промена значи само шминка и промена на едни луѓе, поставување на други, колку само се каже дека нешто се променило, а потоа да се влезе во одредени конфликти, тоа нема толку да им наштети на нашите соседи, кои што веќе се членки на Европската Унија, ќе наштети повеќе на нас. И затоа сметам дека треба мудро да се води државата. Едно е да се биде во опозиција, тоа е политичар, некојаш кој што гледа до наредните избори. Но која стануваш власт и која стануваш влада, ја водиш државата, тогаш треба да водиш грижа за државата и за идните генерации. Дали се да се маке го поддржи планот на Мицковски за уставни измени со одлужено дејство? Ние не сме го виделе тој план прво. Само слушаме дека некакви идеи се заговараат во јавноста. И ништо не сме виделе ниту на хартија, ниту на некаква директна координација, консултација со опозицијата, секако дека која ќе има некакви размислувања, некакви веќе созреани идеи кои што ќе се стават на маса, ќе разговараме и ќе окажеме нашиот став. Добро, хипотетички, можно ли е СДСМ во моментов како партија во опозиција да поддржи план, во случајов овој што го споменавме, кој што велите, не сте го видели? Не би одговарал мегутоа, хипотетички. Да, јас сакам да разговарам да во база на аргументи. Во интерес на државата и во интерес на граѓаните да се издигне над партиските интереси. Ја кажам, ние кога бевме на власт, не разговаравме хипотетички. Имавме договор, имавме предлог во собрание, се дебатираше, се критикуваше, се кажуваше дека тоа никош нема се прифати, се блокираа практично процесот на евроинтеграциите, за да денеска сега новата влада, истата таа која што беше опозиција, ќе седне и повторно ќе отвори тема да разговара за прашањето со Бугарија. Значи, доаѓа на маса, на истата маса, да преговара со истата таа соседна држава. Од друга страна, Европска Унија веќе окажа својот став, дека тоа е договор, тоа е став на Европска Унија, не е тоа став само на Бугарија, и дека Скопје во тој момент преговараше со Брисел. И тие работи кои што се таму договорени, треба двете страни да ги исполнат во насока на добрососедство, да ние излеземе како победници, бидејќи нашиот пат кон подобар живот или кон Европска Унија е блокиран. И токму поради тоа ни става призма, треба и новата влада да работи. Тоа е, сметам, најправилно и најискрено кон собствените граѓани. Тука некаде јас ќе ви заблагодарам за разговорот. Се надевам дека во ова малку време што го имавме, ги опфативме голем дел од темите кои што ги интересираат нашите гледачи и се надевам дека ќе имаме можност за повторно да дебатираме на некои интересни актуелни теми во блиска еднина. Ви благодарам уште еднаш. Секако и благодарам за поканата. А ви благодарам и вам, драги гледачи, за интересот со кој што не следевте. А воедно ова е и последната емисија од Вести Плюс. Од следната недела повторно на екраните се враќа само вистина. Довидување.